Куманово спроведе две акции за заловување на кучиња скитници последниве две недели, информираа денеска надлежните од Секторот за инспекциски надзор од Општина Куманово. Годишниот договор со фирмата избрана на тендер беше склучен на 10 март годинава. Акциите се спроведоа во централното градско подрачје и во населбата Карпош по претходна дојава на граѓани. Заловени се 16 кучиња кои се третирани согласно Законот за заштита и благосостојба на животни. Акциите ќе продолжат и наредниот период, изјави комуналниот редар Светислав Гроздановиќ. На објавениот тендер за услуги за заловување на кучиња скитници и нивното згрижување на територијата на Општина Куманово избран е Ветеринарно-сточарскиот центар Тодор Велков од Куманово. Според склучениот договор, општината на годишно ниво ќе одвои 1 499 780 денари со вклучен данок на додадена вредност за заловување и третман на кучињата скитници. Од Секторот за инспекциски надзор потврдија дека заловувањето ќе се одвива согласно план и динамика, но ќе се интервенира и по дојава на граѓани. Куманово со години наназад спроведува годишен тендер за заловување кучиња скитници и организира акција за вдомување во соработка со операторот и со здруженија на граѓани.